Вчера имаше одредени стравувања во тоа дека се води некаква пазар дипломатија, дека нема реципроцитет. Ве прашувам и покрај оваа резолуција, дали воопшто вие лично како демократ и како демократски сојуз, како дел од владата, имате одредени резерви во однос на овие преговори и дали може би имате некои ваши црвени линии? Доколку евентуално нешто за сцената, не, стоиме за да ние лошо е да речеме црвени линии, затоа што ако зборувате црвени линии, тоа не е добар, тоа е добро за преговори, нели? Меѓутоа, што значат црвените линии? Таму има испишано во таа резолуција многу јасно за историскиот континуитет на македонскиот јазик и на македонскиот идентитет. Тоа е една реченица која што го формулира и се друго би било, нели, прекршување на таа резолуција и не само на таа резолуција, едноставно македонскиот народ нема тоа да го прифати. Македонците нема да го прифатат тоа. Ке има ли решение во собранието дана, ако воопшто се договорат во однос на двете страни, дали тоа решение треба да помине во собрание? Во однос на тоа што, значи, слушнавме дека и од председателот на државата, ако сакате, слушнавме нели и од други структури дека било кој договор ќе мора да биде одобрен од македонскиот народ. Значи, не станува збор сега дали во собранието ќе помине со некакво мнозинство. Алудирате на референдум? Не, не мислам на референдум. Не мислам на референдум. Мора, затоа што ако вие гледате, опозицијата може секогаш да оспорува и најдобар компромис може да го оспорува и во најдобро решение може да рече дека тоа е продажба, распродажба на идентитетот. Меѓутоа, формулациите мора да бидат јасни и недвосмислени дека не е доведен во прашање македонскиот идентитет. Дека ние не сме, нели, јазикот не сме го изградиле врз основа на бугарска диалектна форма, дека не постоиме од 44-та наамо и така натаму. Тоа нема да биде дел од решението. Може да се пронедат формулации. Денеска имаше господинот Бечев, кој што е од Виенскиот институт, бугарски, значи, теоретичар научник, кој што вели дека ќе мора двете општества да се научат да живеат со своите алтернативни верзии на вистините. Затоа што вие многу е тешко во Бугарија да направите наративите во символите, да направите нов наратив денеска и генерации луѓе што се воспитувани дека македонците и македонскиот јазик фактички се вештачки, дека се вештачка творба и сега веднаш да прифатат дека се природна творба. Таков нов наратив не е можен. Иако, значи, тоа е она што се предлага на крајот идејата е да живеете со различните вистини. И тоа е, се разбира дека ние, како оно што го кажа господинот Иванов, дека како страна која бараме нели членство во Европската унија, веќе имаме попусти многу повеќе од бугарската страна. Кога само еден пример да дадам. Некаде ни беше речено дека во контекст на ова за спомениците, нели, бугарски фашистички окупатор, дека од бугарска страна некој било предложено бугарите да избришат два споменика кај нив, кај што имало Санстефанска Бугарија, картата, нели, која што има територијални претензии кој денешна Македонија. И спотот на Каракачанов за Охрид. Или, ама Каракачанов е приватна структура, ја сакам да кажам, како државни институции, тоа што го имаат во учебници, има и низ нивните учебници, каде евентуално карти на нивните книги, карти на Санстефанска Бугарија и така натаму. Па добро, добро ќе биде празник и ми 3 март, значи, од дипломатски аспект и од аспект на достоинството на двете држави и на Македонија без оглед што е мала држава ќе биде да реципроцитетот кога велам, тоа не значи дека ја знам дека македонците не можат да бидат запишани во бугарскиот устав. Не само затоа што Раде, може да се испочитува, не само затоа што Раде вика дека ние не признаваме малцинства, затоа што таму нели и 600.000 турци па ги нема во уставот. Меѓутоа имаат настава на турски јазик, имаат право на здружување, правото на здружување на македонците. Човекови права, тоа е индивидуално право, значи не е колективно право. Ама не е колективно, индивидуално право и дека можат тоа да го решат. Нивните институции, една училница, извини, од 30 дечиња кои сакаат да учат македонски, државата треба да формира паралелка. Сега ќе ви кажам една информација и со ова ќе завршам, да оставам простор за другите. Значи, пред неколку години, веднаш по подпишувањето на договорот со Бугарија, една скопска општина со една софиска општина имаа средба. Значи, има сериозна соработка и се договорија образовните сектори од двете општини да организираат настава за иселениците бугари во Македонија и за иселениците македонски во Бугарија на паралелка на бугарски, односно на македонски јазик соодветно во двете држави. И беа направени подготовките за таа учебна година во септември да почне во Македонија. Да.
меѓутоа веднаш беше стопирано од бугарска страна, не знаеме. Тие од општината исто како што сигналот на националната телевизија не се пренесува таму, а беше потпишан договор да се пренесува овде, а тоа беше договорено со реципроцитет, но секогаш ќе избегне нешто македонски јазик да не помине таму. Тоа е стара приказна, нели? Околу реципроцитетот. Реално, ние хрватите ги немаме во устав, а македонците во Хрватска се во уставот. Значи, не сме постапиле реципроцитетно кон Република Хрватска. Не сме го направиле тоа, затоа што кај нас, веројатно, за да се промени уставот, треба многу тешко сотвар. Нема условување, ама сакам да кажа. Само една реченица. Само една реченица. Само една, па Геровски, добро? Да, само една и нема повеќе да учества. Зоран покрена едно круцијално прашање, што е покренато на највисоко државно ниво околу евентуален договор и прашањето на верификација во јавноста дали преку референдум или не знам низ која форма, дали само преку собрание. Не сум сигурен дека тоа така би можело да оди со овој договор, затоа не само со овој договор, генерално. Значи треба се види што ќе биде договорот и дали ако навистина поголемиот дел од јавноста, па и политичката јавност и во парламентот, поголемиот дел од пратеници имаат недоверба или верува дека е нарушен, дека со тоа се нарушува трајно македонскиот националитет, тогаш тоа е легално и легитимно. Но ако нема таква потреба, а правно нема потреба врз основа на нашиот политички нема, систем, законите, ќе се ја заврши владата работата како и до сега. Ние отидохме со преспанскиот во парламент затоа што беше уставот во прашање. Со други зборови. Да, но потоа, мислам дека е тоа малку популизам сега и од наша страна. Сега некој потоа откако парламентот го ратификуваше преспанскиот договор, договорот се провери на референдум кој беше неуспешен. Референдум беше 100% успешен. Ти си новинар долго години, треба да знаеш што е правно, што е неправно. Тоа е правно успешен референдум. Од каде не баш правно не беше успешен, бидејќи тоа го потврди државната изборна комисија. Значи, референдумот беше консултативен и не беше обврзувач. Значи, вака, само што како ние ќе се расправиме со бугарите, со историските, за историјата кога не знаме пред година дена овде што се случило. Само на Елизабета да ја одговорам. Државната изборна комисија не е надлежна во крајна инстанца да толкува дали е нешто уставно или не е уставно, дали е законско. Не беше исполнет цензус. А тоа што председателот на Државна изборна комисија излезе и истрча ова да го каже дека е неуспешен референдум, според не знам што, референдум, тој референдум, бидејќи беше консултативен, не мораше ни се одржи. Двајца да излезеа и да гласа. Всушност, требаше да се одржи задолжителен бар, како што вели уставот. Владата си носеше одлука што треба да прави. Така да не манипулираме околу тоа, успешен, неуспешен. Геровски, во интерес на времето за нула. Во интерес на времето, референдум беше неуспешен, се разбира, и тоа е една од причините. Правно е успешен. Тоа е една од причините поради која Заев и падна на локалните избори. После локалните избори. Емотивна. Понатаму, сакам да кажам една битна работа. Одека станува збор за важни прашања. Да, Зора ме подсети, извини, избори имаше и Заев ја ги доби изборите после референдума. Добро што така и таа теза не ви држи. Се извинувам што прекинувам. Ај малку да ме ќе се подметам малку да ме. Зборува за расположението на гласачите, па во тој контекст и како таа тема. Референдумот беше неуспешен и Заев плати висока политичка цена, меѓу другото и за тој неуспешен референдум. Нормално дека плати, но ја внесе Македонија во НАТО. Тоа е цената. Ја мислам да ве вземе новиот премиер во преговорите. Страшно трошите време, би били успешни како преговарачи. Малку да ставите парламентарни обидите. Ја само велам Бранко Геровски дека благодарејќи на преспанскиот, сега Македонија, Република Северна Македонија е членка на НАТО. А е членка на НАТО благодарејќи на волјата на сите политички партии од почетокот на плурализмот до сега. Сите крупни политички партии, 28 години, луѓето излегуваат и гласаат за НАТО. И сега наеднаш, ова е успешно, ова е неуспешно, а кога критикуваме нешто, треба да кажеме да, тоа е пораз на ова неуспешен референдум, но епилогот и резултатот е тој, и тоа е фер. Дискусија. Спорот околу референдумот, само една реченица да кажам, спорот околу референдумот е значи, на страна тоа, дали е успешен, неуспешен. Идејата која е, дали е нарушен идентитетот со преспанскиот договор. Тие што се против велат дека е нарушен, другата страна вели дека не е нарушен македонски идентитет. Јас сум од овие што вела дека не е нарушен и тоа вали да го знаете, го читат и така натаму. Инаку... Луѓе во тетратката, извини, на Обединените нации пишува таму,
До сега бевме фирум, порадеше Југословенска република. Сме... И ние не бевме ни равноправна членка, бидејќи бевме со привремено име, привремено примени. Совет за безбедност решаваш. Со Преспанскиот леговме на Совет за безбедност, на маса, тие пет членки и нивните овие менливиот состав, рекоа да, си се договорија двете страни, може да не ви прави пречка. Така да ги игнорираме тие работи. Добро, не сум знал дека 28 години сме гласали за НАТО, но добро, окей. Како не си гласал? Избори... Па си гласал за програми на партии, во сите партии тоа било. Како се правиш се ако да си паднал во Марс? Да ще кажеме нешто. Не, сите. Не па кажи, ама без манипулација ако може. Ја мислам да се доискаже, господин. Не, толку. Не, Геровски повелете, ајде да. Да го почитувам и времето. Се видувам да ви кажам една работа, дека идеите и форматот на разговори на според кој овој спор ќе се заврши помоќу чари и триковима велат србите, односно во затворен круг, и дека некој нов Заев уместо Заева ќе оди и ќе подпише таму нешто и со тоа се ќе заврши, таа работа, како што велат българите, нели, нема да стане. Како што не стана и предходно. Една од причините поради која така не може да се заврши преговорите. Наспроти наративите кои ги шири пропагандата, нели, или остатоците од пропаганда, е затоа што прво сама Бугарија, повеќе пати кажано, се бараат гаранции за тоа прашање. Прво е техничко прашање. Ако утре е минималното барање на Бугарија, а тоа е да се впишат бугарите во устава, дојде во парламент, треба да се обезбеди двотретинско мнозинство, кое сега го нема. Како го нема? Како може да знаеме дека го нема? Да, добро. Го немаш и за Преспанскиот, па го имаш. Па знаеме ли што Мицковски зборуваше со Петков? Ама не. После три месеци ќе треба пак да ви убедувам во дека сте сгрешили. Толку пати утнавте работава што не се дозволите, па тврдите сега, ја ви велам дека го нема. Не е сега да влезе во манипулација и Вегеровски на предпоставки манипулативни. Значи го нема. Јавно на двотретинско мнозинство и нема. Не можеш да знаеш. Како знаеш? На графче ли гледаш? Па и за Преспанскиот тврдеше дека нема, па повина. Немој така. Нема, никој не бара сега двотретинско мнозинство. Ке се бара пред приемот на Македонија. Ке има избори, може па некој години, ако... Да се обидувам да ви кажам дека во новиот пристап, што го заговарат сега новиот премиер, 20-то нови премиери, имаше едно прашање поставено до Ковачевски во врска со јазикот и тој ми се чини одговори од прилика ке бидам председен преговори, дека за тоа ке се поклене внатрешен политички диалог. Значи, едно од новите методи, новиот пристап на оваа нова влада треба да биде, и се надевам дека ќе биде според оваа најава, дека за клучните политички прашања мора да се води сериозен внатрешен политички диалог. Бидејќи не можете да решавате вие спор за кој се однесува на толку суштински важни прашања државата, што една влада која и овде има мало мнозинство од пратеник 2-3, нека се повеќе у парламентот, да решава за сите. И за, значи, консензусот, политичкиот консензус на трешната дебата е алфа и омега пристап за решавање на ваквите прашања. Тоа го покажува и македонската политичка историја. Освен во овој случај, кога сепак зон политикон од политичкото животно, нели, во Зоран Заев, сепак му каже дека мора да го провери своето решение, својот договор, преспанскиот договор, за кој јас се уште тврдам дека е добар и тврдам и така натаму, имам аргументи за тоа, да го провери на плебисцит. Па добро, во уставот нели што е за влез во НАТО, во ЕУ, за тие организации, дека треба да се... Така што и овие прашања, и еден договор, за кој се надевам дека ќе биде постигнат во пакет и се разбира без засегање на овие клучни тешки прашања, и тој ќе биде подложен и на потребата околу него се постигне широк политички консензус и веројатно да биде потврден и на референдум. За да дојдеме до тој момент, треба да престане оваа конфликтна ситуација која е постигла Македонија, да се спушти нивото на конфликтите и да се отвори една плодна политичка дебата или она што Ковачевски го нарекува внатрешен диалог. Со силеджиство,
со вербална агресија, со вие непријатели, мие пријатели, вие анти-НАТО, вие регрес, ние прогрес, нема ништо да се постигне. Значи, власти и опозицијата ги треба да спрашат. Опозицијата во моментот имате барање за превремени избори, кое што е услов пред сите други услови. И сега ако вие сакате дополнително политичка... Не, денеска беше кажано дека не е тоа услов, ако мислите за... Не мислам само за промените на законот, него во принцип опозицијата... Ја мислам дека Мицкоски греши што воопшто ја поставува агендата, бидејќи кога се разговара на маса, се разговара без предуслови за било што. Абсолютно. Тие може да разговарат и да... За се. Да било што. Во политичката да прагма, но, некогаш, сакам да кажам кога, дека... кога еволуцијата не функционира, може да функционира револуција. Така што не знам дали може ќе имаме избори во кои сите ќе бидат во влада, па ќе нема опозиција еден период, па може тогаш ќе се. А сега да бидат сите во влада, може би не треба избори. Се може. Тоа се прави при пат. Има може такви, и така, имаме и такви искуства во македонската политичка историја, имаме и, светот, и експертски, и технички влади и така натаму. Нашата историја е поважна, бидејќи сме навикнати на тоа. Прашање со кое... Но е важно без политички консензус. Секој договор ќе биде што велат мањкав, ќе има слабост во него. Нема да биде прифатлив. И таа слабост најмногу ќе ја почувствува во Македонија, ние не ги чувствуваме, ние сме во рововите, нели? Партиите се во своите ровови, на нишански справи се гледат текната, и тие не го чувствуваат таа слабост. Меѓутоа, прва Софија ќе почувствува таа слабост. Па зашто би се договорил некој со вас, ако тоа утре мисли? Верувате ли ќе може да најдат заеднички јазик во однос на тоа? Знаете што? Ќе мора сериозно да разговарам за тие прашања. Мицкоски зборува отворено, дека ќе го поништи тој договор кој ќе дојде на власт. Ако се сеќавате во Грција, Мицотакис... Ама чекайте зашто би поништил договор? Ако бидат прифатени штитни решенија, така со... мислам беше изјавата за време на избори. Да. И јас ќе поништам, ако можам таков договор. Меѓутоа, кажете ми... Да, па штетен договор. Па, ние нема да останеме во владата, ако имаш таков договор. Што кажа во спорта тоа? Ама чекайте. Дали значи дека вие барате постојано алиби за некој договор што ќе биде склучен? Дека можете да го спорите во секое време. Затоа што јас ќе ви најдам 10 места, па дури и во вие работи што ни се познати, еве сега со ова решение за во Обединети нации, поради тактиката салама или како што вие ја нарекувате самопослуга, некој ќе ви рече, вие сте ја понижиле државата со тоа што еднострано сте дале декларација во Обединети нации за нешто што не е спорно. И дека тој договор... И што нешто е веќе запишано во договор. Тој договор е лош, јас ќе го поништам тој договор, дека ние не можеме така да даваме такви декларации. Имаше такви критики веќе, Димитровски, и тие критики трајат 2-3 дена. Или утре некој ќе се спротистави и ќе рече вака. За рехабилитација на жртвите од комунизмот, некои кои биле етнички бугари, некои Ванчо Михајловисти, некои македонци и така натаму, некој ќе ви рече не, како што веќе велат од левица, тоа се сите слуги на окупаторот и нема што за нив да се разговара. Значи, може да имате и таков став да, и да биде легитимен. И како вие, ние не знаеме на кои позиции стои тогаш опозицијата революционерите методи така, ако збориме хипотетички можеме да поставиме и други прашања. Па хипотетички ако утре хипотетички владата која има 62 подршка или 3 или 4 70 нека има, не е важно, утре потпише договор кој ќе рече македонскиот јазик се согласуваме постои од 1945 година да какова. Сега карикираш, Бегеро, тоа нема да се случи никога. Значи, дозволуваш тоа, хипотези, кога станува збор за другата страна, а не за едната страна. Ние, можна и така абсолютно, може. Абсолютно, значи, ако такво нешто се случи, ќе се распадне владата, ќе ја напуштиме владата, не само ние, и други партии. Ама кој други партии? Ако е СДСМ, само ќе ја напушти прво. Сам ќе си се напушти. Немајте со такви приказни за мали деца. Зборуваме за потребата, не може таа работа да се заврши. Верувате, мислам и ќе го покажи искуството тоа, како што не се завршили многу битни работи. Јас би сакал да има политички консензус, но дали е можна оваква договор... конфронтација која е во моментот во Македонија, да дојде, пазете, вие да, не е можна. И сега, абсолютно. Што е одговорот на еден политичар зрел на тоа прашање? Што да се направи? Ги намалувате конфликтната ситуација, дебатирате, водите Геревски, диалог и така натаму. Зборувате меѓу редови за вашиот проглас. Мислам дека имате такви елементи во тоа, дека треба обединување не, и така натаму. Не, ние не сме политички партии. После нашиот проглас веќе е најавен сериозен политички внатрешен диалог, што е добра идеја, тоа е одлична идеја. Не може... Диалогот или вашиот проглас? Што е идеја одлична? Не разбрав. Диалогот е и нашиот проглас, и наша добра идеја, но зборувам сега за
диалогот кој е нужен, бидејќи на крајот на денот ќе мора да се најде високо ниво, консензуално ниво на подршка за било што што ќе се договори со Геровски. Ние уште тоа работата, немаме ништо на хартија ќе ви кажам, околу што не треба да дебатираат луѓето. Да. Значи, уште, луѓето се во Софија. Почна да преговарат. Нека дојде таму. Со кое, ја не знам со која, како, не знам како, кој збор да го употребам, да не те навредам, не би сакал. Да викаш дека ако дојде тоа да потпише некој дека Македонија, па нема тоа никогаш да се случи. Ке нема Македонија, ке се распадне и влада, и парламент, и држава, и се. Кога се преговара, политичките сили ги поставуваат своите позиции. Да не ги плашиме луѓето. Така тоа го направи во Бугарија и под притисок на опозицијата во македонскиот парламент донесе резолуција. Нема. Така, тоа го викам исто со Северна, ете Северна што ни направи. Имате Северна, не однесе во обидентација и ни стаи име добре, Македонија. Добре, тоа е првичен Иначе, консензус, практично е верификуван во Собранија. И сега тоа сите го игнорираме. Тоа продолжува натаму, тоа е основата на која ќе се води диалогот. Да, Иванов го заборавил таа резолуција, како дојде до таа резолуција. Зошто во вашето писмо, вие не поддржавте тоа Северна, која нас не направи држава со име Македонија. До вчера бевме, до предпреспанскиот, бевме поранешна. Сега сме Македонија. И сега кога елаборираме на таа тема, ние го форсираме тоа северна, кој вие? А генерално во јавноста, кои го опоненти на преспанскиот, а не форсираат членството на НАТО придобивките името Македонија се понира. Што со северна? Што имате вие проблем? Што не. Сакате вие со тоа северна постигнете? Тоа е официјално име на нашата држава, го има во вашата лична карта, во вашиот пласош и завршена приказна. Сакате сега на телевизија и ние не, да пишеме попугаси северна попугали? За да не манипулирате со јавноста, Геровски, кажи ми ти во твојот пасош како успеа да не ти пишува северна? Тоа не ми е јасно. Еве, во мојот пишува северна. Пишува во мојот пасош, не во сите лични документи. Ги носиш ли? Види во твојот не пишува. Пишува, не пишува грешка. Па провери, сакам да ви обяснам дека тоа е службено име. А тоа што вие сакате како папагали да се правите? Кој вие? Па вие што значи, велите за северната вие? Северна за нас, значи за тие вака што викаме, значи нас. Македонија. А не северна за вас, значи поранешна. Тоа е разликата, тоа се обидал да ти кажам. Велики сме конкретно, да. Јас го употребувам името историско Македонија во жовијален говор, во редовен говор, во медиумите. Јас тоа промаши прогнозата. Јас тоа го имам. Тија промаши прогнозата околу потреба на уставното име. Јас бев и генерално нема во Македонија македонец кој посакува да се случеше преспанскиот. Кој посаква северна Македонија. Кога веќе зборуваме за преспанскиот, пред самиот крај сме со вас, Димитровски, ќе почнам. Башка што не сме поранешна веќе. Само ваш коментар во однос на... На Евровизија ни оде децата со Фиром. На Олимпијада бевме со Фиром. Сега одиме со Македонија. Не бе со северна Македонија. Не бе со северна? Ти одиш на Олимпијада? Не си се занимавал со спорт. Ке немаме толку време за реплики за крај Димитровски. Последната изјава на грчкиот премиер Мицотакис, дека тој жали во делот за јазикот и нацијата со преспанскиот договор, но дека ќе направат се за време на преговорите со ЕУ и Грција да ги добие тие работи кои што во меѓувреме. Како го разбирате вие тоа? Дали ќе се дадат нови услови во однос на идентитетот? Договорите се почитуваат и тоа го знае. Само извини, не го спомна идентитетот. Ништо. Он таму околу Како брендови. Како го кажа јазикот, веројатно е од идентитетот, затоа прашувам. Околу марките, околу брендови. Добро, јасно. Затоа е моето прашање како ја толкувате таа изјава, да. Изјава дека договорите се почитуваат. И тој никогаш не рече дека ќе го поништи договорот и затоа и не го поништи кога. Меѓутоа ќе ги подобри работите така во делот на јазикот, тоа го спомен. Значи Грција како и Бугарија впрочем, како земји членки на Европската унија имаат право да не блокираат при секое отворено поглавје. Дали Грција ќе поставува дополнителни услови? Дали го разбравте тоа како можна најава за такви услови? Ако вие гледате од тој аспект, тоа може така да ви звучи. Меѓутоа, јас мислам дека е тоа повеќе изјава дадена и за грчката јавност. Да се оправда тоа што мора да го почитува тело во Бугарија, која во Бугарија, во Грција, која е навистина било против македонскиот идентитет и јазикот да бидат признаени. А немаше да се случи договор ако не беше прифатен македонскиот јазик и идентитет. Па ден потоа Ципрас се јави експремиерот, па ја искритикува таа одлука, утре може тој пак ќе биде премиер, така што. Проблемот е, сакам со овде да направам една паралела за договорот со Бугарија во овој контекст. Ние имаме договор со Грција кој што има одредени фази во него, нели?
како тој ќе се применува при зачланувањето на Македонија во Европската Унија. Не би сакал да видам договор со Бугарија кој што нема да биде така детално прецизиран. Во што е поентата? Значи, ние слушав одредени политичари велат, па Бугарија нели може 30 и колку пати тамо исто да не стави вето. Не е поентата да не ставаат вето, веќе за прашања кои што би можеле да ги апсолвираме. Зборувам за историските прашања, зборувам за идентитетот, јазикот, за овие недоразбирања во контекст на говорот на омраза, нели? Тоа е една од тие 5 плюс 1, бугарски фашистички окупатор, во контекст на малцинствата. Сите тие прашања, ја знам дека може би не можат да бидат затворени веднаш и сега до јуни, меѓутоа рамката мора да биде таква, да на тие прашања не може Бугарија утре да се навраќа и да рече, ја сега го виставам вето, не заради еколошки проблеми што има Македонија и не знам, не може да се прилагоди по некоја од поглавијата, туку за историска тема. Иако мисли треба, зошто е добра тоа страна? Само ве молам, завршуваме емисијата, заврши, мислам, времето за емисијата само многу кусо, Геровски. Многу кусо, еке пикнавте мислата, но не е важно. Посакувам да и новиот договор, што ќе се постигне еден ден с Бугарија, биде таков кој првенствено ќе го затвори клучниот проблем во односите меѓу Македонија и Бугарија во овој момент, а тоа е фактот дека Бугарија ги блокира преговорите на Македонија со членството во ЕКО. Пакет пристапот, односно пристапот кој подразбира еднаш трајно да се затвори прашањето, меѓу другото, како и со преспанскиот договор, подразбира обврска, ќе подразбира Бугарија да не го попречува патот на Македонија кон Европската унија. Така и со Грција. Без, така и во Грција, тоа е една од добрите страни на преспанскиот договор. Една од двете добри страни. Другата не сакам да ја бладувам. Без таква обврска, само со предавање на евентуално ноти, ова е прва и последна, гесна добра волја, така натаму, со бескрајно преговарање за историски прашања за кои нема да најдеме решение и ќе се живееме точно така со тие наративи, нема да се дојде до договор со бугарите. Затоа сум оптимист. Добре, немаме време, ве молам. За оваа тема секако ќе дебатираме во некоја од следните емисии. Ви благодарам многу што бевте дел од Само вистина. Почитувани, ви благодарам што и вечерва бевте со нас. Пријатно.